Штип повторно е во центарот на борењето, најтрофејниот спорт во Македонија, домакинот на традиционалниот меѓународен турнир во борење македонскиот бисер, ги прими 40-те борачи кои пристигнаа синоќа, од најавените преку 100 учесници. Очигледно рейтингот на оваа голема манифестација никако да се подигне. Оваа бројка на учесници веќе неколку години поред се повторува. Турнирот започнува денес, а со почеток од 10 часот во спортската сала Јордан Мјалков настапија борачи од Македонија, Бугарија, Албанија, Белорусија, Косово, Унгарија, Англија, Романија и Србија. Од нашата земја учество на турнирот ќе земат Бобан Савев, Александар Дунев, Михаил Николов, Минер, Реджепи и Евтимов. Сепак се работи за голема и престижна манифестација. Во 16 часот продолжува бисерот, кога ќе се одржат борбите за третите места во категориите. Потоа во 17 часот следува свеченото отворање. По него продолжуваат финалните борби и прогласувањето на победниците.